Дали сте знаеле дека постои македонски вид на автохтона пчела? Пчеларите сега прават напори да го заштитат овој вид, затоа што подобро егзистира на овие простори и подобро се прилагодува на климатските промени. Сѐ што е автохтоно е најдобро. Јас сум дел од Здружението МакБи, кое се залага за зачувување на автохтоната македонска пчела, Apis mellifera macedonica. Климатските промени влијаат драстично врз животот на пчелите и производството на пчелните производи. Во посушните делови на Македонија мислам дека тоа е поизразено. Локацијата под Пелистер и изобилието на цветови го прави самиот мед со уникатен вкус, а недопрената природа му ги дава сите здравствени придобивки кои привлекуваат туристи од целиот свет. Туристите обично се воодушевени, пошто добар дел од туристите пчела имаат видено само на YouTube. Сега тука кои ќе дојдат во директен контакт со пчела, кои ќе го пробаат медот кој што е топол на температура која што е во сандакот, тој самиот мирис кој што го има пчелното семејство, за нив е воодушевување. Ова е апикомора. Тука се применува терапија која што се произведува од дишењето на пчелното семејство и ферментацијата на пчелните производи. Истата може да се применува од април до средината на септември. Значи, доаѓаат гости, се облекуваат сите како пчелари, отвараме сандак, правиме презентација за животот на пчелите, пчелните производи. Можат да го почувствуваат мирисот од пчелите, бидејќи тој мирис е здрав за луѓе кои што имаат проблеми со астма, сезонски алергии на полен и останати проблеми со дишните патишта.